Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме похувани јаболки со цимет и мед. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две големи јаболки, три полни супени лажици брашно, една кафена лажичка шеќер, малку квасец, газирана вода и масло за пржење. За подготовка на овој рецепт користиме делимано касерола. За почеток исчистете ги и излупете ги јаболките. За овој рецепт најмногу одговараат меки, слатки и сочни јаболки. Земете длабок сад и во него измешајте ги брашното, квасецот и шеќерот. Сипувајте по малку газирана вода постојано матејќи ја смесата додека таа да ја добие потребната густина. Смесата не треба да биде премногу густа, но треба да биде доволно густа за да создаде слој околу јаболките. Врз јаболките ставете малку брашно. Тоа ќе ѝ помогне на смесата да се залепи. Потоа ставете ги јаболките во смесата и потрудете се тие да бидат целосно покриени и да не можат да дојдат во директен допир со маслото. Ставете ги да се пржат во жешко масло. По една минута свртете ги од другата страна за да се испржат подеднакво. Извадете ги и ставете ги да се исцедат на кујнска салфетка. Повторете ја постапката со сите јаболки. Сервирајте ги на чинија со цимет и мед за макање. Ова морате да го пробате. Правењето на смесата со газирана вода го прави готовиот десерт исклучително лесен. Овие мали парчиња похувани јаболки ќе ви ја стоплат душата кога времето ќе залади. Дури можете да ги сервирате и како предјадење со пршута и сирење. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.